секогаш пред почетокот на постниот триод, кој почнува наредната недела, се чита ова Евангелие за Закеја, зашто ни покажува една суштинска работа која се јавува кај секој човек. За секое добро или лошо дело кое го правиме, имаме прво желба за тоа. И таа желба може да биде да не поттикнува, но и таа желба може да биде кочница за нешто да направиме. Кај овој човек, кои се чудат зошто Христос влезе кај него и во домот него, зашто беше грешен, беше цариник. А во тоа време царинарницата, како и тега, беше државна служба. Значи, Ерихон, градот кој е во близина на Мртвото море денес, биле на крстосница на трговски патишта. Патишта од исток, кои воделе кон Ерусалим и кон Египет. И овој поставен државен чиновник земал царина, што е легална за државата, но и земал мито, за да пропушти некого со помала царина да помине. Ке речете слично како и денес. Има разлика, толку векови поминавме, ама и денес така, не само цариниците. Многу луѓе земаат мито. Значи, митото на сиве овие простори не е нешто што сега настанува и ние сега се бориме ќе го искорениме, а тоа постоело со векови. Не оправдувам тоа, но од друга страна сакам да кажам дека нешто што пуштило длабоки корени не може лесно да се искорени. Е така, зато овој Закеј, кој бил цариник, значи, митар, тоа значи на црквено-словенски, цариник, тој бил неправедно земал царина и зато бил омразен од луѓето. И слушнал дека доаѓа Христос во Ерихон, во градот, значи кај што живеел тој, кај што работел, бидејќи бил низок по раст, се качил на една смоква за да го види. Кој е тој, што кажуваат многу работи за него, ајде да го види. И минува Христос токму покрај смоквата и го ословува. Закеје, слези, значи, од смоквата, зашто денес ми приличи да бидам во твојот дом. Луѓето кои го слушаат тоа, велат како овој Христос кој е толку праведен, ќе оди во куќата на грешен човек. Меѓутоа, никој од другите илјадници луѓе што биле собрани таму не се качил со таква желба на смоквата за да го види Христа. И кога Христос влегол во домот на Закеја, Закеј, обсипан од благодатта Божија, кажува нешто што во суштина е несвојствено дури и за праведник да го каже. Вели Господи, со други збори како да вели прости ми што јас таков живот имав до сега. Она што неправедно сум го зел,
четворно ќе го вратам. Знаете колку е, ако зел, значи 1000 евра денеска, 4000 да му врати на тој што му зел 1000 евра. Тоа е ниту Стариот Завет на човек што бил фатен во кражба на лице место не пропишувал таква казна. Велел Стариот Завет дупло да врати. Значи, ако зел 1000 евра, 2000 да врати. И тоа на сила, да му се земе. А овај Закеј не е на сила, туку сам вели четворно ќе го врати. То значи такво покаяние го засипало Закеја само од средбата со Господа Исуса Христа. Ама затоа Господ пак го одбрал него, за да ни покаже сите, на сите генерации кои живееме после Закеја. Тоа значи средбата со Бога. Средбата со Бога е благослов, браќа и сестри, носи особена благодат кај човека на просветление, да се сети она што го прави, дали е добро или лошо. А тоа е суштински за нас, за сите луѓе. Зашто многу дејства имаме во животот, ама не сите се добри, ниту пак сите се лоши. Расудувањето за тоа кои се добри, а кои се лоши, може само по благодатта Божја. Еден вид на благодат Божја и законот кој го дава во Стариот Завет. Не кради, не лажи, не убивај, не прави прелюба. И тоа е еден патоказ. Меѓутоа, уште поголем и подлабок патоказ е Божјото присуство во близина наша, која ќе го откриеме тоа, дека Господ заради нас слезе од небесата и постана човек, како што тоа го открива денеска Закеј, тогаш настанува преобразба во животот на човекот. Се преобразува и сваќа дека се друго е луки вода, што велат старите. И мито да зема, и да биде најбогат човек во светот, и неправедно или праведно дури да се збогатил, нема никаква смисла пред крајот на животот, тоа е смрт. Ако порано се пробуди човек, има време да даде плодови. Ако се пробуди касно, пред смртта, ден пред смртта, и тогаш Господ ќе го прими. Како што вели Свети Јован Златоуст во она беседа која се чита на Воскресение. И последниот го прима како прв. Разбойникот, кој последните мигови на животот ги помина на крстот, од десната страна на крстот Христов, и за него има место во рајот. Меѓутоа, еден е тој. Еден е за показ дека токму е Господ милостив и во тој момент да ни даде спасение. Ама ние не треба да го чекаме последниот момент. Треба да имаме плодови на покаяние. А тие плодови на покаяние на им претходи добра желба. Таа добра желба денес ја споменуваме. Добрата желба кај Закеја. За се што правиме треба да имаме претходно добра желба. Од неја зависи
како тек на настаните ќе имаме и како ќе се движат настаните. Затоа овој пример е даден токму пред почетокот на постниот триот, кој целиот до Великден ќе не поттикнува на покаяние. Ама покаяние почнува од добрата желба. Ако имаме добра желба за покаяние, ќе имаме покаяние. Ако не, тоа само нема да дојде. Треба самите ние да поставиме во суштина на дневен ред да имаме добар однос. А тоа поставување на дневниот ред е во суштина добрата желба кај нас. Можеме и не мораме тоа да го направиме. Во тоа е слободата наша. Меѓутоа, кога слободата наша ја поттикнуваме да се движи во правец на Господа, таа станува потполно остварување на истата. Тогаш стануваме слободни битија, потполно, зашто сме слободни од смртта. Човек што е поробен за смртта, џабе си мисли дека е слободен. И што сака нека прави, ќе прави 100 години. И се ќе му заврши. За 100 години вреди да ја жртвуваме вечноста. Тоа го сватил овој цариник, кој денес го спомнуваме, Закхеј. Сватил дека пред него е Господ. И кога пред него и со него е Господ, не може ништо да скрие. Може да го скрие митото дури од жената и од децата и да го задржи за себе. Ама од Господа да го скрие. Тоа не е невозможно, тоа сам себе си се лажи таквиот човек. Тоа го разбира и го сваќа Закхеј. И затоа така се однесува и затоа така се предава неговото однесување со векови. Милоста Божја, браќа и сестри, нека биде со сите вас. Таја милост нека ве чува, нека ве храни и нека ви даде покаяние, особено во сите овие денови што претходат пред периодот на постниот триот а за време на постниот триот нека ни даде зрелост во покаяние, да го дочекаме големиот празник кој е ослободување од смртта, а тоа е воскресението Христово.